Александр Донски е роден во ноември 1960 година во Штип. Потекнува од едно од најстарите штипски македонски семејства. Неговата баба, по таткова страна, Рајна Самандова Донска, која живее од 1888 до 1968 година, е опеана во познатата штипска народна песна «Мери Томчо Стодрам Алва» од Месија на Рајнето преку реката. Неговиот прадедо, од страна на мајка му Димитар Наков, кој живее од 1871 до 1943, своевремено бил учител во периодот кога учителствувал и Коце Делчев. Во семејството на Донски постоели и постојат и други бројни интелектуалци. Таткото на Александар, Љубомир Донски, кој живее од 1926 до 2006 година, беше познат македонски уметник, сликар, со бројни самостојни изложби во поранешна Југославија и во странство. Воедно беше и писател. Тој е автор на првиот научно-фантастичен роман објавен на македонски јазик, а известно време работел и како професор по музика. Непознато дело на Љубомир Донски е гранди Грандиозната композиција, враќањето на ослепената Самуилова војска, насликана во 1969 година, која денес се наоѓа во управната зграда на Македонската православна црква во Скопје. Мајката на Александар, Љубица Накова Донска, е првата жена сликар во Источна Македонија. Исто така со бројни самостојни изложби работела и како наставник по ликовно образование. По завршувањето на основното училиште и гимназија во Штип, Александар се запишува и дипломира на факултетот Историја на уметноста со археологија при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Подоцна магистрира на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Првите пишани трудови Александар ги објавува мошне рано, а во периодот од 1984 до 1986 година интензивно се занимава со собирање и снимање народни умотворби, главно од Штип и околните села. На возраст од само 23 до 25 години, секојдневно оди кај стари луѓе и снима песни од нив, чие потекло подоцна го истражува. Како резултат на ова, во 1989 година ја објавува својата прва книга «Фолклорното богатство на Штип». Во оваа книга се застапени повеќе стотици дотогаш главно никаде не објавени народни умотворби. Книгата постигнува голем успех и денес е прифатена како дополнителна литература во основните и во средните училишта во Штип. Највреден дел од книгата е делот «Судбината низ песна», во кој Александар успева да го открие потеклото на 44 народни песни и да ги опише судбините на опеаните актери во нив. Например, веруваме дека мнозина имаат слушнато песната «Марије, млада невесто, елај си Маре Потурчи», во која е опеана трагичната судбина на девојката Марија, која со сила била грабната од некој бек. Александар успева да го открие незиниот лик, па дури и да пронајде фотографија од неа и од незините деца, што ги родила во Измир, Турција. На ваков начин открива податоци и за други опеани актери. Болно е легнало и вчето камино. На почетокот од 1987 година, за време на својот престој во Јапонија, Александар Донски успева во библиотеката во Акаши да открие повеќе десетици написи од јапонските весници од 1903 година, кои пишувале за илинденското востание. Овие написи беа преведени од старојапонски на англиски, а потоа и на македонски, пошто беа објавени во фелтон и во радиоемисија, која исто така беше наградена. Заради ова истражување, Донски ја доби најголемата награда во општина Штип. Ги спомнал едно моје истражување во Јапонија, а тоа е во врска со нашата историја. Имено го открив известни моменти, можни интереси, во врска со одзивот на илинденското востание во јапонските вестници од тоа време.
Состојбата на Балканскиот полуостров станала се повеќе и повеќе тешка. Турската армија ги нападна македонските војници. Русија се обидува заедно со Бугарија да се вмеша во судирот во Македонија. Осака Асахи од 10 август 1903 година. Последна страница, рубрика «Воредни вести од светот». Наслов «Судирот на Балканот». Телеграма од Лондон од 9 август. Не само востанењето во Македонија, току исто така и немирите во Албанија, што се случуваат нас проти него, се причина заради која голема турска војска е ставена на движење. 30.000 војска на чело со Ружди Паша од Албанија забрзано наближува кон Битола. Весник Осака Асахи од 11. август 1903 година. Трета страница. Наслов «Бура на Балканот». Телеграма од Солун од 21. јули. Вестите што пристигнуваат од Дојран говорат дека таму се одиграла жестока борба помеѓу турската армија и востаниците. Обете страни претрпеле тешки загуби. Се повеќе судири се очекуваат и затоа револуционерите вршат обука на голем број борци што беспоштедно ќе се спротивставуваат на турската армија. Во 1993 година, Донски се занимава со собирање и описи на детски народни игри и песнички од источниот дел на Република Македонија, но тој материјал до денес не е објавен во книга. Во 1994 година, Донски ја објавува својата втора книга, «Надприродни одгласи», а во 1995 година ја објавува и книгата «Што ќе ни се случи по смртта». Обете книги се со религиозно-есхатолошка содржина и во нив за прв пат во македонската јавност се објавени сведоштва од македонски граѓани кои преживеале клиничка смрт. Во меѓувреме, Донски во реномирани списанија објавува и кратки раскази со мистична содржина, а во 1996 година ја објавува својата збирка «Морбидни раскази» во издание на издавачката куќа Феникс, чиј рецензент е познатиот македонски писател Христо Петрески. Истата 1996 година настанува пресвред во творештвото на Донски. Револтирано од отвореното дејствување на странските пропаганди во и околу Македонија и од засилените артикулации на негирање на постоењето на македонската нација и самобитност со помош на наводни историски податоци, Донски целосно се свртува кон истражување од областта на својата струка и историјата. Набргу влегува во отворен судир со странските пропаганди водејќи полемики по весниците и на интернет. Тој е еден од првите македонски историчари кои почнаа да ја промовираат македонската историја на интернет и тоа уште од 1997 година. Во тој период во Македонија посебно е активна големобугарската пропаганда. Како резултат на борбата со оваа пропаганда, Донски објавува бројни написи и фелтони, од кои на крајот ќе произлезе неговата книга «Етногенетските разлики помеѓу македонците и бугарите», чиј рецензент е академик Блаже Ристовски. Книгата доживува огромен успех среде македонците и истата е отпечатена во неколку изданија. Александар Донски, едно име кое често се среќава кај публицистите, кое често се среќава во полемиките во јавноста, издаде една книга, може ли да ја фативе книгава на камера, а оди да со тројка. Ева книгата. Автор е Александар Донски од Штип. Човек кој кажав, кај историчарите, особено оние кои се занимаваат со националната историја, познат човек во јавноста и во публицистиката исто така, издаде книга за етногенетските разлики помеѓу македонците и бугарите. Еко од наредните емисии, час поскоро, што е можно побрзо, ќе поканиме гостин со кој ќе разговараме токму на ова што Александар Донски го пишувал. Говори за етногенетските разлики помеѓу македонците и бугарите. Излезе на минатиот или предминатиот месец, авторот од Штип, господинот Блаже Ристевски, академик Блаже Ристевски е нејзин рецензент и лектор, by the way. Која е потребата од оваа книга и зошто вие се подпишавте на неја? За кој е нејзиното значење? Па видите, јас мислам дека оваа книга дава еден прилично јасен поглед на етногенетските разлики помеѓу македонците и бугарите низ еден долг историски период од крај време што се вели до
денеска, затоа што на еден лесен, разбирлив и прифатлив стил се презентирани документи, искажувања, главно од бугарски извори и од грчки, кои зборуваат токму за тие етногенетски разлики. Истовремено оваа книга ги разгневува големо бугарските шовинисти, кои го прогласуваат Александар Донски за најомразената личност во Бугарија, за што известуваат и некои медиуми. Како одговор на тоа, Донски ја засилува соработката со македонците од Пиринскиот дел, а особено со писателот Славе Македонски, со кого го подготвуваат и објавуваат весникот Духовно обединета Македонија, што македонските активисти бесплатно го делат во Бугарија. Истовремено соработува и со весникот Народна волја од Благоевград. Познат е инцидентот кога бугарската полиција упаѓа во печатницата каде се печати Народна волја, барајки запленување на тиражот поради текстот Донски посветен на бугарските весници во 1905 година, кои му и напаѓале дејноста на Гоце Делчев. За Александар Донски од Штип, кој со своите надписи во весниците на македонски јазик во Бугарија предизвика бурни реакции кај полицијата. На Александар Донски, име кое што во последниве години го сврте вниманието не само на нашата читателска јавност, туку го сврте вниманието и на поширокиот балкански простор. Ова и со право. Господинот Александар Донски последниве години интензивно се занимава со изучување или, ако сакате, проучување на дејноста на македонците со корените на македонштината. Господин Донски, последниве денови, како што имаме информации во Благоевград, Република Бугарија, запленените се негативите на еден весник, наречен Народна волја, што се печати во Благоевград. Посебен интерес при ова запленување на весникот, бугарската полиција има пројавено за еден напис во весникот, на кој автор сте токму вие. Написот, ако не се лажам, е бугарските вестници против дејноста на Гоце Делчев. Имате веројатно информација за ова, за овој настан? Како што добив ја таму информации, бугарските агенти упаднале во печатницата кај што се печати вестникот Народна волја и ги запленили сите негативи од предпоследниот број на вестникот. Посебно тие се интересирале за мојата статија «Бугарските вестници против дејноста на Гоце Делчев», во која што статија јас објавив факсимили од бугарски вестници од 1905 година, кои што ја напаѓале македонската дејност на Гоце Делчев. За среќа, нашите дејци таму биле побрзи од агентите, веќе го отпечатиле вестникот. Вестникот веќе е распространен на Пиринска Македонија и Бугарија, а јас можам само да бидам благодарен на бугарските агенти што во нив најдов свој нови, се надевам, верни читатели. Во 1997 година, дел од македонските организации во Пиринска Македонија прогласуваат символична автономија на овој дел од Македонија. Се крева голема прашина, јавноста е поделена околу ова. Александар Донски, чиј име се спомнува околу овој настан, ја објаснува состојбата преку медиумите. Неодамна на заеднички состанок во Благоевград, во присуство на неколку десетици делегати од Пиринска Македонија, од Бугарија, членови на неколку тамошни организации на македонците се донело решение за прогласување на автономија на Пиринска Македонија. На состанокот присуствувале делегати од македонските организации, Македонското христијанско братство, Македонското културно-просветно друштво Светилник и други. Пред присутните делегати од разни краеви на Пиринска Македонија, но и од Софија, како и бугарски новинари, писателот Славе Македонски ја прочитал декларацијата, со која се прогласува културна, економска и политичка автономија на Пиринска Македонија. По тој повод издаден е и првиот број на списанието «Весник за македонците во Бугарија и во светот». На насловната страница пишува дека весникот се печати тајно во Софија, и како први членови на издавачкиот совет се споменати и имињата на штипскиот историчар Александар Донски, во весникот е отпечатена и географска карта на Република Пиринска Македонија, а објавена е декларација за автономија, како и неколку изјави од присутните делегати и писма со поддршка.
Повеќето бугарски весници уште утредента жестоко се нафрлиле врз овој акт, барајки апсење на неговите актери. За подетално запознавање со овие настани, за кои во Бугарија се крена голема врева, побаравме изјава од историчарот Александар Донски од Штип, кој категорично изјави. Не станува збор за никаков екстремизам и сето ова треба да се свати во символична смисла на зборот. На мојата за вчерашна средба со писателот Славе Македонски, тој ми изјави дека повеќе не можеле да ги издржат понижувањата што им ги приведувал актуелниот бугарски режим. Затоа најфанатичните македонски патриоти решиле на ваков начин да го свртат вниманието на јавноста за да докажат дека во Бугарија сепак има македонци. Инаку, јас по убедување сум демократ со широки погледи и искрено верувам дека кога тогаш некој во Бугарија ќе собере сили да дозволи официјално артикулирање на македонската национална свест, со што, како меуро од сапуница, ќе се распрснат сите вештачки создадени пречки за нормално комуницирање со пријателскиот бугарски народ. Сепак, Александар Донски потенцира дека бугарите длабоко ги почитува како народ и ги смета за потомци на славните тракијци. Во јануари 2013 година, Донски дава големо интервју во две продолженија за бугарскиот весник «Българија днес», во која изјавува дека македонците и бугарите треба да живеат како братски народи и взаемно да се почитуваат. Ако некој сака во Бугарија да се декларира како македонец, тоа треба да му се овозможи. Но и во Македонија, ако некој себе си се смета за бугарин, исто така, никој не смее да му прави проблеми. Донски во 2000 година ја објавува книгата «Исус Христос и македонците», во која за прв пат пренесува извадоци од древни еврејски извори за животот на македонците во светата земја, во времето околу действувањето на Исус Христос, како и за придонесот на македонците во библиските настани. Донски презентира и докази за постоењето на градови со чисти македонски имиња во светата земја, кои били изградени или именувани од големата македонска колонија која таму живеела. Книгата «Исус Христос и македонците» доживува неколку изданија, а незиното последно издание е под покровителство на Македонската православна црква. Во 2001 година Донски објавува книгата «Уделот на македонците во светската цивилизација», во која исто така презентира голем број дотогаш непознати податоци за македонската јавност. Така, на пример, македонците ја создале првата подморница во светот, за што сведочи Аристотел, а го создале и првиот музеј. Македонската култура имала големо влијание во исламот, а оставила белек и врз будизмот. Македонците го создале едно од седумте светски чуда во антиката и многу други културни вредности. Во 2002 година Донски ја објавува книгата «Античко македонското наследство во денешната македонска нација – фолклорни елементи», во која за прв пат во јавност изнесува голем број докази според кои денешните македонци во најголема мера се потомци на античките македонци. Донски прави споредба помеѓу античко-македонските обичаи и друг вид културни сегменти со современите македонски, при што се забележуваат фрапантни сличности. Рецензент на книгата е во тоа време најголемиот авторитет во Македонија од областта на фолклорот, доктор Трпко Бицевски, кој тогаш е директор на Државниот институт за фолклор во Скопје. Со ова, за прв пат во Македонија, представник на официјална институција врз основа на силната аргументација од Донски, призна дека денешните македонци се потомци на античките и дека овие податоци досега неправедно биле запоставувани. Антички македонци и денешниве македонци, тие имат едно нераскинливо ткиво на културен план, поготово на планот на фолклорот. И од тука може да се заклучи дека не станува збор за никакво друга материја, за некаква друга цивилизација, за нешто. Тоа е една иста цивилизација. Сите овие врски не се ни од далеко случајни, тие се длабоки во нашата свест и мислам господинот Донски голема работа завршил на овој план, на планот на фолклорот, што укажал на огромен број врски кои и ден денеска суштесуваат во нашата пат. Во тој аспект мислам дека оваа книга има голема вредност, што разоткрива една, мислам, покренува една завеса која досега прилично беше спуштана. Оваа книга беше преведена и објавена на англиски под наслов «The Descendants of Alexander the Great of Macedon». Книгата најде на голем прием среда македонските иселеници кои организираа неколку промоции во светот.
Доктор Майкл Серафинов организира промоција на книгата на Универзитетот во Сиетал во државата Вашингтон, а промоцијата беше одржана и во Сиднеј од страна на Македонското литературно друштво Григор Прличев на чело со Душан Ристевски. Во 2005 година, група македонци кои живеат во Малезија се обидоа да организираат промоција на оваа книга и на Универзитетот во Куала Лумпур, но иако беше закажана, промоцијата не се одржа. Откажана промоцијата на потомците на Александар Македонски. Извештајот на Дејан Ефремов. Не се одржа закажаната промоција на англиското издание на книгата «Потомците на Александар Македонски» на македонскиот историчар Александар Донски, што требаше да се случи на Институтот Азија и Европа при Државниот универзитет на Малезија. Не дозволил ректорот. Објаснил да не се иритира Грција за да не се доведат во прашање добрите дипломатски односи меѓу неа и Малезија. Дејан Ефремов. Да не се расипуваат стабилните дипломатски односи помеѓу Грција и Малезија е главната причина со која ректорот на Државниот Малезијски универзитет во Куала Лумпур пред католичкиот прожект минатата година не дозволил да се промовира англиското издание на книгата «Потомците на Александар Велики од Македонија», чиј автор е штипскиот историчар Александар Донски. Ректорот на универзитетот рекол дека тие не сакаат да ги расипуваат своите добри односи со Грција и неговите лични пријателски односи со грчкиот амбасадор, и затоа промоцијата била откажана. Забраната била и за најавената промоција на документарниот филм «Ден во Македонија» и 40-минутниот архивски филм за Александар Македонски од Американскиот институт за археологија. Историчарот Донски денеска за Канал 5 дополнува дека забраната дошла по претходна интервенција од грчкиот амбасадор во Малезија. Грчкиот дипломат не забележал на новиот директор на Институтот Азија-Европа, господинот Гарет Ричардс, за најавената промоција на, како што рекол, спорната книга. А овој го информирал промоторот, македонскиот новинар во диаспората, Гоце Дуртановски. Во 2006 година Донски ја објави книгата «Јазикот на античките македонци», чиј рецензент е универзитетскиот професор доктор Вера Стојчевска Антиќ, која исто така високо ги оцени аргументите презентирани од Донски. Во оваа книга, за прв пат пред македонската јавност, се представени стотина зборови од јазикот на античките македонци, запишани во 5-тиот век од александрискиот граматичар Хесихи, чие дело до денес не е целосно преведено на англиски. На дело од овие зборови, Хесихи им го запишал и значењето, па така сосема јасно се гледа дека тие се многу слични, па дури и идентични по изговор и значење со соодветните современи македонски зборови. Александар Донски прв во Република Македонија почнува да се занимава со генеалогијата на кралските семејства. Како резултат на овие истражувања, во 2004 година ја објави книгата «Денешните потомци на Самуиловата царска династија», во која посочи на живите потомци од династијата на цар Самуил. Од областта на генеалогијата Донски објави и книгата «Македонското потекло на некои од американските претседатели», која освен на македонски е објавена и на англиски преку посредници, лично е доставена до семејството Буш. Во 2005 година на англиски јазик Донски објави книга во која посочи податоци за роднинската врска помеѓу цар Самуил и британската кралица Елизабета II. Примерок од книгата беше испратен на незиното височество, која недолго потоа на Донски му испрати писмо со благодарност. Историчарот Александар Донски во својата генеолошка анализа утврдил дека кралицата е по 38 колено во роднинска врска со македонскиот цар Самуил. Донски веќе остварил и препинска со Бакингемската палата. Донски во својата книга «Генеолошката врска помеѓу кралицата Елизабета и средновековниот македонски цар Самуил» тврди дека низиното англиско височество е 38 колено од цар Самуил. По објавувањето на англиската верзија на спомнатата книга за македонското потекло на англиската кралица, Донски испратил примерок и на адреса на англискиот двор. Деновиве кралицата Елизабета му одговорила на Донски. Во писмото таа искажува почит кон ваквиот гест, но и за вложениот истражувачки труд. Кралицата изразува задоволство од можноста за збогатување на сознанието за своето родно потекло. За мене представува големо задоволство, имајќи предвид дека таа секој ден прима разни писма, книги и други информации, но не одговара на сите. Ова значи дека таа книгата ја и навистина има примено
се надевам и прочитано. Во 2007 година Донски ја објави книгата Денешните потомци на античко-македонската царска династија, во која во консултација со странски генеолози и генеолошки табели посочи на денешните живи потомци од династијата на Филип и Александар Велики Македонски. Во 2003 година, поради фактот што Македонската православна црква остана непризната од поголемите православни цркви, Александар Донски презеде јавна иницијатива за создавање сојуз помеѓу така наречените непризнати православни цркви. Во таа насока тој упати писмо до поглаварот на Украинската автокефална православна црква господин Стефан. Недолго потоа украинскиот поглавар му одговори на Донски со писмо, кое во Македонија го објавија повеќе медиуми. Украинскиот поглавар јавно изјави дека ја признава Македонската православна црква и дека целосно ја прифаќа идејата за создавање сојуз на така наречените непризнати православни цркви. Пред извесно време, нашиот сограѓанин, македонскиот историчар Александар Донски, во медиумите објави предлог за воспоставување официјални односи помеѓу Украинската автокефална православна црква и Македонската православна црква, како и за воспоставување на сеправославен меѓународен сојуз помеѓу така наречените непризнати цркви. Донски овој предлог го упатил до украинскиот владика, одговорен за украинската диаспора во Северна Америка, неговото правосвештество господин Стефан. Во писмото упатено до Александар Донски, кој го објавуваме со дозвола на украинскиот владика Стефан, меѓу другото пишува: «Сакам да ве замолам да зборувате со архиепископот на Македонската православна црква Стефан и да го известите дека ние силно го поддржуваме него и Македонската православна црква. Подготвени сме на секаков начин да ѝ помогнеме на МПЦ. Само ако работиме заедно, ќе можеме да ги надминеме пречките што ни ги поставуваат оние кои гледат од високо на нас. Јас сметам дека нас не ни треба признавање од така наречените признати цркви, грчката, руската и други. Тие само мислат на пари. Ве молам да имате предвид дека вашата Македонска православна црква не е осамена. Ние ја признаваме вашата света црква како наша сестринска црква и го поддржуваме архиепископот Стефан во сите негови чекори. Бог е на наша страна и тоа е најважно за нас. Ако постапуваме според Божјата воља и неговата света црква, нема потреба да се грижиме за оние кои не признаваат, затоа што треба да бидеме одговорни само пред Бога. Исто така ја поддржуваме вашата идеја за основање на меѓуцрковна заедница. Тоа е многу добра идеја. Дури можеме да избереме патриарх на таа заедница. А какво е расположението во Македонската православна црква? Ги повикам сите наши новинари ова прашање да го постават на Македонската православна црква. Дали се за прифаќање на поодената братска рака од украинската и од другите така наречени непризнати цркви кои ја признаваат МПЦ, или ќе одат до бескрај да се понижуваат пред оние цркви кои никош нема да не признаат и кои тоа јавно го кажаа. Во 2004 година, во договор со Македонската православна црква, Донски изврши истражување кое резултираше со книгата «Сите светители од Македонија». Книгата е објавена во издание на Македонската православна црква, а нејзин рецензент е митрополитот Агата Ангел. Во книгата за прв пат пред македонската јавност беше обелоденет податокот за постењето на неколку стотици светители со македонско потекло, а не само на десетина како што дотогаш се сметаше. Во 2007 година Донски ја објавува книгата «Византиски цареви од македонско потекло», а истата година ја објавува и својата најуспешна и најпозната книга, романот «Тајната на бакарната книга», чиј рецензент е познатата македонска поетеса и есеист професор доктор Марија Кукубајска, предавач по американска литература на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Далчев од Штип. Thank you.
2008 година Донски го објави романот «Обединувањето на Македонија», во кој на фиктивен начин се предпоставени идни реално остварливи настани кои можат да доведат до обединување на Македонија. За време на представувањето на оваа книга во емисијата на познатиот македонски новинар Миленко Неделковски се случи мал инцидент налик на познатиот инцидент со Орсон Велс. Миленко прочита извадок од романот и тоа токму местото во кое во божемна војна меѓу Македонија и Грција, грчки авионија бомбардираат касарната во Битола. Но Миленко не кажа веднаш дека тоа е дел од роман, туку истото го најави како ненадејна вест. Ваквиот потек предизвика вознемиреност дури и кај највисоките кругови на државата, иако по само неколку минути новинарот објасни дека тоа е само дел од книга. Ова е невообичаено. Момент. Ова вестите, веројатно колегите ги од дневникот се отидени. Морам да го прочитам ова. Грчката авиација ја бомбардираше Република Македонија. Пред неколку минути, 7 грчки борбени авиони извршија напад против Република Македонија. Прво е бомбардирана касарната Стив Наумов во Битола, каде загинаа 9 македонски војници. Македонската противвоздушна одбрана не успеала да реагира. Во битолската касарна 3 проектили паднале на пистата, 2 проектили го погодиле магазинот со оружје. Пошто дошло до експлозија, овде загинале 9 војници. Тоа е најновата вест. Господ нека ние на помош се. Земја Александрова. Историја. Добро вечер сега уште еднаш. Се надевам дека ова грчката авиација ја бомбардираше Република Македонија. Не ја сватив премногу сериозно. Имено, не плашете се, ова не е вест. Не е вистинска барем. Тоа е извадок од најновиот роман на мојот драг пријател Александар Донски, кој се вика Обединувањето на Македонија. И овој возбудлив трилер никого нема да остави равнодушен, бидејќи врз основа на реални предпоставки авторот нуди своји видувања за идните политички, значи не за вечерва, идните политички настани, и таа е таква книга која овде кај има најразлични македонски тајни организации, па војни, па кој каде војската грчка, кај одела македонската, во однос, во основа се работи за роман, и се надевам дека не премногу почетоков на емисијата не го разбравте премногу сериозно, бидејќи се работи за фикција, за роман. Овој возбудлив роман завршува со обединување на Македонија, при што егејскиот дел на Македонија е ослободен со заедничка акција на армијата на САД и македонската армија. Рецензент на овој роман е магистер Гордица Величковска. Не можам да одговорам, иако јас се трудев да го убедам читателот дека може.
Во 2008 година, Александар Донски смислува нов оригинален начин за напад против грчката пропаганда. Тој смета на фактот дека голем број грци се религиозни и суеверни. Во јули истата година, оди во посета на еден од најпознатите американски јасновидци, Стив Херман, во неговата резиденција во малото градче Алачуа, на Флорида. Наредниот прилог ја содржи можеби најексклузивната изјава во телевизиската историја. Технички имаме изјава на мртов човек, но не на кој било, туку на Александар Македонски. Се разбира пренесена преку парапсихолог медиум, и тоа не кој било, туку американецот Стив Херман, еден од 10-те најпознати медиуми во светот. Духот на Александар Македонски се појавил додека кај Херман на сеанса беше штипскиот историчар Александар Донски. Царот преку медиумот Херман рекол: «Чувствувам интерес за јазикот и начинот на кој пишувате. Јас не одев до Персија да водам војна. Јас сум пред се заради културата. Сакам да знам за вашата лингвистика. Не треба да војуваме, туку да создаваме пријателства меѓу народите и да ги доближиме гледиштата», рекол ни помалку ни повеќе Александар Македонски преку визијата на парапсихологот Стив Херман. Ова е Стив Херман, еден од 10-те најпознати медиуми во светот. За средба луѓето чекаат и повеќе од една година. Благодарение на Майкл Брекстон, Марија Кокубајска и штипскиот бизнисмен Слави Ивановски, историчарот Александар Донски имаше среќа лани летото да разговара со него. Херман не е спиритуалист, односно тој не се занимава со повикување на духови и слично, туку тој едноставно за себе тврди дека вели кога некој застане до мене, јас имам дарба да ги гледам неговите близки умрени. Во сеанса која трајала повеќе од еден час, која Донски ја снимил на видеокасета, непознатиот американски јасновидец во детали му го образложил семејното стебло, со како што тврди воспоставување на контакт со душите на покојните негови предци. Во еден миг тој каже дека чувствува вибрации од еден познат и славен цар и почна да зборува некои информации што нападно асоцираат на Александар Велики, и што може да ги знае само познавач на ликот негов. And I do feel here that he's I just want to say whatever in terms of his own. Чувствувам, тој е тука. Личноста е младолика, со цврст израз на лицето, славна е. Стои до нас, од мојата десна страна. Има голема наметка од лавовска кожа и сака нешто да ни соопшти. Прекинувајќи го за момент откривањето детали од животот на историчарот, Херман директно ја пренел пораката од големиот антички цар. Чувствувам потреба од разговор, да зборуваме за Персија, за културите, за сите работи овде. Ја стигнав до тука, но сакав да одам уште подалеку. Чувствувам интерес за јазикот и за начинот на кој пишувате и за писменоста кај вас. Јас не одев за да водам војна. Јас сум пред вас заради култура, сакам да знам за вашата лингвистика. Не треба да војуваме. Треба да создаваме пријателства среде народите, да ги доближиме гледиштата. Печатоците од средбата Донски деновиве ја преточи во книга. Со диплома од Универзитетот во Вирџинија, директорски функции на Клиниката за духовно здравје во Нов Зеланд и оделот за хипнотерапија во Амхерст, Масачусетс, во домот на 44-годишниот јасновидец во Алачуа, Флорида, помош побарале и бараат обични луѓе, политичари како Ал Гор, а постојани гости се и Кристина Агилера, Дженнифер Лопес, Кортни Кокс, актерите Дон Джонсон, Елен Деџенерис. Книгата «Американски јасновидец во контакт со духот на Александар Македонски» ги разбранува грчките шовенисти, па мнозина од нив се јавувале и кај Стив Херман. Но залудно. Во 2009 година неколку стотици прогрчки настроени професори во светот испратија писмо со прогрчка содржина до председателот на САД Барак Обама. Александар Донски беше единствениот историчар од Македонија кој подготви и објави одговор на ова писмо. Во одговорот објавен на македонски и на англиски, испратен до претседателот Обама и до бројни американски политичари и професори, но и до сите прогрчки подписници на писмото, Донски буквално ги десеткува прогрчките наводни аргументи. Својот одговор Донски го објавува и на интернет и го остава достапен за слободно читање, па истиот веќе е прегледан од илјадници читатели широм светот. Ова е мојот одговор на тоа писмо, затоа што писмото содржи многу грешки. Например, пишува дека Југославија била формирана во 19. век,
па ја им напишав да ги прашат своите ученици во средна школа кога е формирана Југославија и така. Во својот одговор, Донски аргументирано и со помош на историски цитати, аргументите во писмото ги побива. Книгата веќе е достапна на англиски јазик и интерес за неа има. Очекувам ефект затоа што уште сега, уште кога ја најавив ја мојата книга на интернет, веќе почнав да добивам писма од заинтересирани луѓи, тоа странци, меѓу кои дури и грци, да ја набават да ја прочитаат. А секој аргумент во книгата е апсолутно стоам зад него, затоа што е цитиран од релевантна литература. Во 2010 година, Донски ја објави книгата Старограчки и други антички сведоштва за посебноста на античките македонци. И оваа книга објавена на македонски на англиски и во неа Донски представува цитати од над 50 антички автори, кои сосема јасно сведочеле дека античките македонци не биле никакви грци, туку посебен народ со собствена култура и идентитет. Во 2013-та, Донски ја објавува книгата за братските историски врски помеѓу македонците и евреите, наменета за највлијателните евреи и еврејски организации во светот. Со години наред, Александар Донски сам се снаоѓаше за финансирање на своите книги и проекти, најмногу со помош на диаспората. Со основањето на Универзитетот Гоце Делчев, Александар Донски се вработува во Институтот за историја и археологија и до ден денес е таму вработен. Овој институт, скратено наречен и НИСА, за кратко време постигна забележителни успеси во представувањето на македонската историја и археологија среде домашната и меѓународната јавност. Александар Донски себе си се смета како космополит, кој ги почитува сите култури и народи во светот. Освен со историја, фолклор и религија, Донски се занимава и со патеписни репортажи. За регионалната телевизија Стар од Штип, во 2011 година, Донски ја подготвува серијата документарни патеписни емисии «Светот одблизу со Александар Донски». На приватен план, Александар Донски е оженец со Загорка, која е професорка по македонски јазик и магистер по дидактика. Има керка Љубица и син Љубомир.